Првото наше тело е физичкото тело, второто е нашиот его. Третото е духот што ни е даден од неговата суштина. Почитуван учителу, дали предавањето на Аллах е дел од духовниот и личниот развој? Предавањето на Аллах е целината на духовниот личен развој. Не е само дел од него. Се што сака Бог од сите луѓе во Куранот се 7 фази 4 предадености. Првото наше тело е физичкото тело, второто е нашиот его, третото е духот што ни е даден од неговата суштина и ни дал слободна волја. Волјата е света. Аллах не се меша во светата волја и не сака никој друг да се меша. Волјата е под команда на умот. Но умот има два советника. Едниот е егото, другиот е духот. Под влијание на ѓаволот, егото постојано го убедува умот и го тера телото да прави зло. Сите фактори што не прават да губиме степени, нивниот извор е егото. Сите несреќи на нашето его се насочени кон овој свет. Добрите особини во нашиот дух се насочени кон Аллах. Ако од Аллах го бараме неговото битие, што е и почетокот на суфизмот, тоа е почетната точка. Да се посака од срце да се стигне до Аллах. Аллах Джеше сигурно не води до муршидот кого го назначил и овластил да нупати. И така почнуваме да го примаме нашето учење. На 22-та скала од исламските скалила со 28 степени, кои водат од човекот до Аллах, се случува предавањето на духот. Во духовното срце на нашето его, светлината е 81% светлина, а темнината е 19%. Со предавањето на физичкото тело и постојаното спомнување, зикир, светлината станува 100%. Го предаваме нашето его на Аллах, а потоа ја предаваме и слободната волја што ни ја дал Аллах, со што ги исполнуваме 4 предавања. Кој ќе ги исполни овие 4 предавања, последната тајна е суштината на Аллах.